Снег, планина и топло чајче. Некои веќе замина, некои допрва ги планираат нивните зимски денови. Кој ќе ќари од љубителите на зимата? Во ова издание на подкастот на Республика разговарам со господин Крсте Блажевски, Хотам, и со професор Ивица Милевски. Добре дојдовте. Каква сезона очекуваат домашните капацитети? Сезоната која очекуваме оваа година во скијачките центри, по неколку разговори нели со нашите членови од овие места, не е на многу високо ниво, баш поради тоа што спомнавме нели дека доста од нив не се ни отворени баш во моментот, значи неколку се отворени, фали голема инфраструктура, инфраструктурата ни е многу слаба и градењето на доградбата на нови паркинг места, значи тоа беше првото нешто што се пожалија, и вика тука ние сме ограничени со некој максимум. Исто така, обновување на жичарите за многу години се спомнува на назад, нели дека ќе има реновирање на самите жичари, но се уште тоа не е направено баш како што треба. Значи нешто од новитети кои се сега помодерни во последниве месеци се ратраците и посета на странски гости кои ги носат нели по некои места каде што нема поминато никој, значи тие да скијаат на такви места. Има околу 1500 ноќевања на годишно ниво од нив. Можност може да се направи многу поголема, значи, но поново сместувачките капацитети ни се во такво ниво како што се моментално. Еден понов хотел кој изграден во последниве години е хотел Скардус. Исто, нели, и за Попова Шапка, истиот газдата вика дека не може да се доградува, нема вика услови, не можеме да земеме документација, ни фалат деталните планови, детални урбанистички планови, и ние мислиме дека основата на било кој туристички центар е правењето на тие детални урбанистички планови и градба на нови хотели, нови објекти или обновување на стари во тие помодерни нели технички опремувања кои денеска ги бараат тиески центри. Нова сезона, стари маки. И некако тоа се повторува секоја година. Има ли државата стратегија за развој на зимскиот туризам? Некаква стратегија која што не е директно насочена кон развојот на зимскиот туризам, меѓутоа повеќе кон севкупниот развој на туризам има. Меѓутоа, она што се однесува за зимскиот туризам, до сега имавме многу хаотични пристапи. Значи, имаше еден период кога се споменуваше дека скоро, речи секоја планина, треба да има некаков зимско спортски центар. Има многу анализи, многу студии, многу проекти се започнуваат повторно со изградба на некакви зимско спортски центри. Јас, моје мислење, познавајќи го теренот, бидејќи сепак јас сум географ и главно поле на активност ми е атрактивности географски, односно физичко-географски, сум напоменувал дека ние имаме услови, реални услови за зимско-спортски туризам на 2 до 3 планини. Значи, и тамо треба да се сконцентрираат сите напори. Не да биде тоа како што е сега случај, ќе се гради нешто на Осогово, па видовме Кожув докај стигнавме со зимско-спортски центар, затоа што некои работи не беа димензионирани. И напротив, например, примерот со Кожув покажа дека доколку не се оди како што треба и доколку не се направи како што треба, значи планината, да не кажеме, делумно уништена од сите тие интервенции што се правени, а резултатот е никаков. Исто и за некои други, еве сега слушаме дека нешто Јабланица, нешто Јакупица и така натаму. Не. Зимско спортски туризам, по мене, по условите што ги има, значи најдобри потенцијали се присутни на Шар планина. Сега таа и национален парк само по себе покажува колкава е незиното значење. Голема височина над 2000 метри и така натаму, со оглед на климатските промени кои што ги очекуваме и значителното опаѓање на количината на снег и на времетрајањето на снежна покривка, навистина не треба да се расплинуваат работите на различни планини, посебно не оние кои што се пониски од 2200-300 метри, навистина тоа нема да биде нити корисно, нити може да доведе само до некој вид на деградација. Јас само да кажам дека имавме порано со поранешни граначалници на Општина Вевчани и така натаму дилеми, дискусии да се гради, односно моја залагање да не се гради такво нешто или да не се воопшто почнува такво нешто на планината Јабланица, затоа што
може да доведе до губење на Вевчанските извори и до севкупната убавина на планината, така да ние наместо некој позитивен ефект имаме уништување на природните вредности. Поменавте за новата идеја, три нови туристички села со 16 луксузни хотели со 4 со 5 звезди, ресторани, околу 130 планински куќи со капацитет од над 5000 легла, жичарници, ски лифтови, над 180 километри алпски скијачки патеки, велосипедски авантуристички патеки и резервуари за производство на снег. Ваков е планот на актуелните власти за стимулирање на домашниот туризам со околу 800 милиони евра за изградба на нови три ски центри во Македонија на три различни планови. И тоа, во оваа предфизибилити студија, која што веќе беше презентирана, не се консултирани никакви домашни институции. Побарале од странски експерт, тој им изготвил некаков план, предфизибилити студија, и им ја доставил. Прават презентација. Колку ќе помогне ваквата идеја со ваков трошок на државата, за да може да се развие зимскиот туризам? Одиме ли во правилна насока? Не. Значи, секогаш прескокнуваме некои основни работи. Основната работа што јас тука би кажал ево како коментар е да прво што треба за вакво нешто треба да имаме Министерство за туризам. Ние немаме Министерство за туризам каде што би биле сите овие податоци на едно место. Како што спомнавте, нели, направени се веќе неколку студии предходно и сега тие студии не чинат, па сега правиме нови студии. И цело време само правиме некои студии. Цело време само кажуваме, нели, секакви експерти од секаде кажуваат што треба да се прави, а она што некогаш е направено, како што спомна професорот, нели, пред зборувам сега пак за Шапка Маврово и Пелистер, не се постари. После тоа почнавме на Кожув, не се направи ништо, сега ќе правиме Јабланица, Јакупица и Бушова планина и тоа се спомнува некои огромни суми, а останативе центри што веќе постоечки се, што се веќе направени со некаква инфраструктура што треба да се реновира и да се обнови, да се направат деталните планови и да се даде на наши инвеститори, не мора да бидат тие странски инвеститори. Ние секогаш сме научени дека странските инвеститори прават разлика во државата и дека тие се тие што можат да со нив можеме да тргнеме напред. Не, точно имаме наши, имаме доволна капитал за едни вакви, поготово за хотелите да ги изградиме. Каде се патиштата, каде се жичарите, каде е целата таа инфраструктура што треба да постои на едно такво модерно место, да спомнеме само дека немаме во цела држава ни една кабина на скијачките центри. Ако немаме ни една кабина, значи нешто не чини. А ние зборуваме за 800 милиони инвестиции, ќе биде. Тоа мене ми звучи како секогаш, нели, кој ќе дојде некоја влада и нормално дека ќе биде. Еве, последниве 30 и нешто години, се погледнеме во огледало што е направено. Значи, поминале сите влади. Не зборувам ова или она или не знам која. Основното денеска кои се фактите? Немаме детални урбанистички планови, нити на скијачките центра, на ниједна туристичка дестинација. Зошто ни се дешаваше во Охрид дивоградби и така натаму, и Охрид и Струга зборувам заедно, нели, како една дестинација. Затоа што на 70 километри обала на Охридското езеро ние немаме 10% детални урбанистички планови. Како ќе развиваме ние туристичка дестинација без детални урбанистички планови? Не може. Еден документ денеска да се добие за било каква градба, тоа треба да се помина 3, 5, дури и до 10 години се чека и веќе луѓето се откажуваат и не градат понатаму. И ја губат целата таа идеја и смисла за градба. Зборуваме за некакви скијачки центри, ако се споредиме со околните држави околу нас, што е направено во Бугарија за последниве, колко се, 25 години, да кажам, не само во областа на скијање, него општо во туризмот, кај се Бугарија стигнати, кај сме ние. Ајде да се споредиме кај е Србија стигната, кај сме ние. Каде е Црна Гора, каде сме ние. Па едно Косово што е до нас, каде е Косово, што има направено, а што имаме ние. Е, тоа е огледалото што го спомнав преска. Значи, прво да седнеме, да испланираме деталните планови, кои ни се агендите, кај ќе правиме, и тогаш секој еден што ќе прави било каков план, треба да го погледне основата и да тргне од тука. Ако ние тоа не го направиме, ќе си зборуваме вака и следната деценија, ќе си правиме планови, ќе се менува и клима, ќе се менува и се, ќе си бараме некои било какви, нели, разлози за зошто не е направено нештото.
и ќе си стоиме тука и ќе прашуваме каква сезона чекаме. Чекаме сезона каде што повеќе од 70% од сите скијачи во Македонија ќе одат надвор. Тоа е фактот. Дали ќе останат еднаш или два пати да поскијаат во Шапка или во Маврово, тоа е фактот. Можда и Пелистар, да го спомнам, и таму е реновирано, ама самите луѓе се мачат затоа што самата инфраструктура е на ниско ниво. Feasibility студија звучи многу мудро и многу на ниво. Но имаме куп такви. Да. И речи се за секоја планина реплицираме. Затоа што велат не е баш употреблива. Колку се плаќаат? Што значат овие документи? И зошто граѓаните на државата ги преплаќаат секоја година, а ајде, за кожу видовме дека се направи и деструкција на планината, па не е во употреба тој скијачки центар. Но има планови, односно feasibility студии за кои што се направени, никогаш не е почната реализација за таквите. Да, прво по мене грешка е воопшто кога се прават студии, што најчесто тие не се транспарентни, не се поставени на да може стручната, експертската или било која заинтересирана јавност да ги погледне, да види за што станува збор. Јас сум прегледал доста студии каде што навистина се крупни грешки направени, меѓутоа обично нема ни време човек кога да интервенира или како да укаже дека навистина има грешка. Имаме ние студии за токму за зимско спортски туризам каде што се земани податоци од пред 30-40 години, пример за снежна покривка, за температури и така натаму, кои сега веќе не се релевантни. И за жал тие најчесто остануваат, пак ќе кажам, во фиока, завршуваат во фиока, не се дадени на некаков увид и тогаш се заклучува дека таа студија е застарена, дека потребна нова студија, па нова студија пак повторно по иста методологија и така натаму и обично само се мултиплицираат и никаков конкретен резултат од тоа нема. Инаку, кога останува збор за планините, јас повеќе би ставил акцент на планински туризам во Македонија, целогодишен планински туризам, бидејќи имаме изворени планини, кои што, за жал, ние обично кога ќе спомнеме планина, шарп планина, обично мислиме на само на зимско спортски туризм. Меѓутоа, шарп планина, пример, и бројни други планини може да привлечат туристи преку цела година, во разни форми на рекреативен, алтернативен туризм и така натаму. Ама, како што кажа господино, за тоа треба предуслови, за тоа треба планинарски домови, за тоа треба сместувачки капацитети и така натаму. Ние на шарп планина, но доаѓаме често пати истражуваме со колеги од Унгарија или Италија и така натаму, не може да најдеме сместувачки, освен на Попова Шапка, на друго место нема каде да се сместиме. За среќа, еве сега планинарскиот дом Вратница, односно Љуботен, горе е обновен, па барем тоа нешто. Меѓутоа, катастрофална е ситуацијата низ целата држава, планините на вистина нема. Тие планинарски домови што ги има, главно се изградени некаде во 20-тите, 30-тите години на минатиот, значи 100 години се стари. И од тогаш скоро ништо не е направено до сега. За разлика од тоа, во соседството, државите на Балканот, имаме планинарски домови сосема нови, со солидни услови, на вистина. Вие во Караджица, која ќе отидеме планинарскиот дом, на вистина е во разочарувачка состојба. Така да никој ги нема понекогаш на некој место и основните елементарните потреби на туристите. Да, значи може човек да отиде авантуристички, меѓутоа велиме авантуристички, не и туристички, да посети нешто да види, да прошета, да се задржи таму неколку дена. Него поентата е што побрзо да избега од таквите услови, значи само да види на кратко. Значи треба една стратегија за целогодишно користење на планините, бидејќи имаме ние сме држава со најмногу планини по површина во Европа. Да не кажам и пошироко. Така да така треба да се насочат работите, да ги искористиме планините, барем тоа што го имаме, велам не во тие месец или два месеци само во сезоната, туку преку цела година. За крај на овој подкаст, каде ќе скијате ова зима? Мора да посетиме барем поеднаш и нашите планини, нели, да видиме докаде сме, што е сменето, а секако дека условите, ако даде, значи во зависност од пандемијата што е, можно е да се отиде до Италија, да се види каде се тие стигнати. И нашата работа е секако да следиме нели докаде ни се конкуренцијата и што таму е ново и како се работи и како се прави таму. Секако се согласувам дека планината е за 12 месеци, не е само за 100 дена максимум, нели колку што имаме снежни денови, него има и други работи кои треба да се прават и тој туризам е во подем сега и капацитетите ги имаме и тоа е само еден многу подобар бизнес план кој можеме да го направиме и да
почнеме прво со тие постоечки ски центри што ги имаме, а потоа да се размислува подетално и се надевам дека како и да е за брзо време ќе се добие едно министерство за туризам кое ќе може да располага со сите овие детални испитувања кои ги имаме направено за сите планини и за езера и да се направи една стратегија. Вие ќе бидете зимава турист или авантурист? Авантурист. Повеќе авантурист. Јас така сум научен и уживам едноставно во планините и во сите предели. Значи, имаме навистина преубави предели. Само пак ќе кажам, природата, јас секогаш велам, природата ни дала навистина многу, ама луѓето тоа до сега не нашле начин или не можеле, не сакале да го искористат на начин како што може би треба. COVID-19 ни ја покажа насушната потреба да се споиме со природата, а можноста да бидеме, се надевам дека и нашите гледачи оваа зима ќе ја искористат на нивната омилена планина. Би сакале тоа да е дома, ако ги исполнува нивните барања и потреби, но ако не, тогаш да уживаат на која било снежна планина во светот. Ви благодарам што бевте гости. Благодарам.